500 млади спортски нови надежи од септември ќе добијат стипендија преку владиниот проект за стипендирање талентирани млади спортисти и следната сезона за периодот од септември до јуни продолжува овој проект, кој владата го реализира во соработка со спортските федерации, најави премиерот Никола Груевски. Соработката се одвива на начин што секоја федерација има одредена бројка што ја предлага до државата за најталентирани спортисти во нивниот спорт, што треба да се стипендираат. Освен делот на инфраструктурата, даваме средства за поддршка, за стипендија на најталентираните 500 млади спортисти во Република Македонија и тоа треба да се заврши за следната година, односно за следната сезона, септември-јуни. Очекуваме до крајот на август да се приберат сите податоци од федерациите и од почетокот на септември да почне исплатата на стипендиите, на месечните стипендии за сите 500 спортски надежи кои што ги делегираат до владата федерациите. До крајот на август се очекува да се приберат сите податоци од федерациите и од почетокот на септември да отпочне исплатата на стипендиите на сите 500 спортски надежи.